На колешката Лазаревска чест и задоволство и беше да го брани овој буџет. Мене честа и задоволството ќе ми бидат во неколку подточки да ја демантирам. Па така, колешке демант број 1, рековте дека со овој буџет ќе учествувате во капитални инвестиции. Ќе ве демантирам со податокот дека за 538 милиони и 440 илјади денари го намалувате буџетот за оваа година во однос на 21 за проекти за урбанизам и градежништво. Демант број 2. Велите че вложувате во животниот стандард на граѓаните. Неколку пати повторив, потрошувачката кошничка е стигната близу 560 евра и е за 1000 денари веќе повисока од онаа на почетокот на оваа година, а е за 100 евра повисока од просечната македонска плата. Прашав неколку пати што би им кажале на оние кои што примаат минимална плата или на оние кои што се невработени, затоа не зборувајте за животен стандард на граѓаните. Демант број 3. Велите че има повеќе средства за финансирање на иновации. За кои иновации колешката Лазаревска мисли? За овие, за новиот рецепт за пица, за кој што издвојувате 2,5 милиони денари? Вака го зголемувате животниот стандард на граѓаните? Демант број 4. Велите че вложувате во образованието. Не знам која година порете и кој буџет е како го изоставувате онаветување за новата зграда на гимназијата Кирил Пејчиновиќ во Тетово. Повторно заборавивте или немате пари за ова? И велите студентски стандард. Кој студентски стандард? Вие студентски град ветивте? Во првата програма од првата влада. И затоа ве молам, немојте ни една криза кога ќе ви ја споменеме, а во 3 сме моментално и се наоѓаме исклучиво заради вашето лошо менаџирање, да се правдате со светските кризи. Македонија во 2008 година не ја почувствува светската економска криза. Знаете зошто? Затоа што тогаш владата беше предводена од ВМРО ДПМН. А сега владава и прашање дали е предводена од СДСМ, тоа вие најдобро си го знаете, се оправдувате со светските кризи. Најмало оправдување е тоа за состојбава во која што не воведовте. Јас повеќе би кажала, Македонија се додека е предводена од влади во кои што прсти има вмешано СДСМ. СДСМ е не светска, универзумска криза за Македонија. И тоа е најголемото зло што и се случило. Не се правдајте со светските кризи. Неспособни сте, не ве интересира да работите, ве интересира само да крадете и како да го допонижите македонскиот граѓанин. И затоа не треба да ви биде чест и задоволство да го браните овој буџет, туку треба на граѓаните да им се извините за сето ова во што ги доведовте. Ги излажавте по сите основи. Ги испокрадовте, на праг на сиромаштија се и немојте да се фалите со ниту еден проект или план за нешто подобро во иднина. Благодарам.